Александар Верушевски е лицето кое ме снимаше летото во 2016 година кај мене во Струмица. Ние сме во добри односи и јас сум близок со неговото семејство. Но ете така одлучил мојот пријател и така направил, рече председателот на СДСМ Зоран Заев, одговарајќи на новинарско прашање за бомбите што се појавија неодамна во јавноста, а во кои Заев ги спомнува СЈО, граѓанските организации, изборите во 2016-та, Зекир Бекири Чауш и бизнисменот Торце Камчев. Синот на екс разузнавачот Зоран Верушевски пред 4 години тајно го снимал разговорот на заеднички ручек во родниот град на Заев во периодот кога СДСМ беше во опозиција. Соговорникот кој што ме снимал е господинот Александар Верушевски. На ручек е кај мене во Струмица, летото 2016 година. Овде седиме и ручаме и видов дека ме снимал. Разговорот јасно ми покажува кој е. Не беше тоа пред 100 години, беше пред 4 години. Од денеска на назад гледам. Не, ние сме во добри односи. Секој со својата одговорност. Јас сум пријател со сите, не негувам тежини и навистина тој така одлучил, така направил. И покрај ова Заев вели дека останува добар пријател со синот на екс-директорот на УБК, кој му беше советник за национална безбедност за време на неговиот премиерски мандат и е председател на партиската комисија на социјалдемократите за внатрешна безбедност. Зоран Верушевски во септември лани, со сведочењето во случајот Таргет Тврдина, направи пресврт. Тврдеше дека тој лично ги дал бомбите на лидерството во партијата, прво на Црвенковски, а потоа и на Заев, а некако што беше познато дека од УБК ги извадиле свиркачите Ѓорги Лазаревски и Звонко Костовски. Во целото негово сведочење, тој се оградуваше од неговата директна улога во откривањето на аферата, повикувајќи се на партијата. ВМРО ДПМН е обвини дека од снимките се слуша како Заев тргувал со нелегално прислушкуваните материјали. Заев јавно признава дека СЈО, предводено од рекетарската и криминогена дружина на Катица Јанева, е целосно под негова контрола. Тој сами откажува дека управува со оваа компромитирана институција за рекет со зборовите СЈО ќе превземе драстични чекори. Снимките во кои се слуша гласот на Заев се појавија на 9 мај, а ден предходно излегоа бомби со гласот на Христијан Мицковски, на кој се слушаше и Зоран Милевски Кичеец, кој е осуден со првостепена пресуда во аферата Рекет.